Ајкулите се риби кои брзо пливаат и имаат скелет направен од рскавица наместо од коска. Рскавицата е еластично ткиво кое се создава пред да почне да се формира коската. Ајкулите се меѓу најстарите животни на Земјата. Првите ајкули живееле пред повеќе од 300 милиони години. Денес има повеќе од 300 видови или подвидови на ајкули. Повеќето ајкули живеат во океаните, во благите или топлите делови на Земјата. Но гренландската ајкула живее во студените води на Арктикот. Песочните ајкули поголемиот дел од своето време го поминуваат во дното на плитката вода. Португалската ајкула живее во најдлабоките делови на океанот. Ајкулите го користат острото сетило за мирис за да најдат храна. Тие можат да јадат планктони, школки, морски желки, риби, фоки, лигњи и китови. Ајкулите го ловат својот плен на тој начин што кружат околу него и често напаѓаат одоздола. Кога ќе намирисаат крв, ајкулите се збудалуваат за јадење. Тоа значи дека можат да нападнат било што што е на дофат и брзо да го изедат. Ајкулите постојано пливаат за да не потонат. Тие се познати по својата брзина низ водата. Повеќето видови можат да пливаат од 32 до 46 километри на час. Но постојат и мако ајкули кои што можат да се движат со дури и 97 километри на час. Повеќето ајкули живеат сами, но неколку, како што е шилестата кучешка ајкула, формираат и групи. Луѓето јадат и месо од некои ајкули, вклучувајќи ги и мако ајкулите. Само некои видови, вклучувајќи ја и белата ајкула и тигарската ајкула, се сметаат за опасни за луѓето. Кога овие ајкули се гладни, вознемирени или ја бранат својата територија, тие можат да нападнат и изедат и луѓе. Ајкулите може да нападнат доколку забележат и пливачи кои се движат накај нив или пак кои се гласни. Но генерално нападите на ајкули се многу ретки.